денеска во 16:30 во живо на канал 5. Македонија ќе треба да гласа и да го избере VIP победникот за оваа недела. Дали рецептот на Шенка, рецептот на Ферус или рецептот на Милена? Кој заслужува да освои 300 евра? Одлучувате вие, гласате вие и станувате учесници во добрите дела на познатите личности. Се гледаме денеска во 16:30.